Види сега, ќе ти го кажам на све да го чуев. Александар Македониш е лаж. Сваќаш, он се викал Александар Албаниш, пошто со Македониш били Словени, а и Филип. И он, Олимпијада, се Албанец. И го раѓале на Александар и он го освојал свет. И све тоа го правел за Албанија, бе. Е, како то клипане цео свет Албанија, кад се знае да е Србија до Токија? Значи, цео свет је Србија. Слушај мало себе. Филип и Александар, каква су то имена? Види вака, знаеш ли ти колку Албанци има што се викаат Филип? Όχι Σερβία, όχι Αλβανία. Alexandros is Greek because his father is Greek and he killed Greeks because he's Greek. Ма какви се тези дъндопки? Alexander is sexy. А когда е некој секси, он е българин. И цел свят е Българија. Като Азиз. Реков јас дека Александар Македонски не е македонски, затоа што тој е Албанец по татково име и староседелство. Србин, затоа што го освоил светот и стигнал до Токио. Грк е затоа што Демостен рекол дека не е Грк, а тоа е точно, затоа што Демостен е Грк и е българин, затоа што сѐ што е антикомунистичко е българско. Да, а бидејќи Албанците се Срби од Грција, што се чувствуваат Бугари, и Александар е бугарски Грк со српска националност и староседелец Албанец.